денеска и свечено ги ставивме во функција четирите тениски терени во тенискиот центар 23 октомври во рамки на спортскиот центар во Куманово. Инвестиција вредна 19,1 милион денари и е дел од проектот на Владата на Република Македонија, реализиран преку Агенцијата за млади и спорт за изградба на 120 тениски терени низ целата држава. Мора да потенцирам дека во рамките на овој проект Агенцијата за млади и спорт има навистина одлична динамика на реализација. Имено досега се изградени вкупно 83 тениски терени во целата држава, девет тениски терени се во фаза на градба и јас очекувам некаде до крајот на годината да го заокружиме процесот на градба на околу 90 тениски терени. Агенцијата за млади и спорт во изминативе неколку години во континуитет гради и инвестира во подобрување на спортската инфраструктура во општината Куманово. Досега само преку Агенцијата за млади и спорт инвестирани се вкупно 52 милиони денари за изградба на спортската сала Панко Брашнаров, за изградба на повеќенаменското спортско игралиште во Основното училиште 11 октомври и за изградба на овие четири тениски терени. Меѓутоа, веќе во следниот период, односно од следната година, планираме да изградиме и една фитнес зона, уште едно повеќенаменско игралиште во населеното место Пчиња, еден скејт парк и четири игралишта за стрит баскет, кои што се дел од поширокиот проект на Агенцијата за млади и спорт за изградба на 150 игралишта за стрит баскет. Да, значи, согласно законот и согласно процедурите кои што досега се имплементирани од страна на Агенцијата за млади и спорт, сите спортски објекти кои што ги гради државата, односно владата преку Агенцијата за млади и спорт, се даваат во сопственост на општините кои што имаат обврска домаќински одговорно да стопанисуваат со нив.